Светскиот ден на науката, професорите од Правниот факултет го одбележа заедно со студентите, кои беа вклучени во рамките на истражувањето во областта на договорното право. Со цел да им се покаже како е да се истражува на терен, анкетирале околу 300 испитаници. Резултатите покажуваат дека граѓаните не си ги знаат своите потрошувачки права. На вистина потрошачите, физичките лица стациони потрошач во Република Македонија на вистина имаат многу малку познавање и од обемот и од содржината на правната рамка која што ги уредува нивните права, дотолку повеќе што произлегува дека тие на вистина имаат многу малку представа кај треба да се обратат и кај да ги заштитат собствените права. Студентите од Правниот факултет добија и две книги од областта на трудовото право. Едната со наслов «Решавање на колективните работни спорови», чиј автор сум јас, и втората книга е «Работните односи» од професорот Војо Беловски. Овие книги се дел од корпусот на предметот «Трудово право», со што се збогатува стручната литература во однос на предметот «Трудово право», кој што ќе има допир студентите покрај основната литература, скриптата трудово право, значи како дел од системот на проучувањето на предметот трудово право. Од Штипскиот правен факултет најавува дека во текот на наредниот период имаат низа на настани во кои ќе бидат вклучени студентите со цел да дознаат и научат повеќе за она што го учат во книгите од областта на правните науки.